Вести на КТВ, добро вечер. 15-тина минути попладнево во Кавадарци беснееше силно невреме, проследено со силен ветер, пороен дожд, град и силни електрични празнења. За кратко време улиците во градот се претворија во река од силниот ветер. Во центарот на градот лета и лимени табли од покривна конструкција на зградите. Дали градот направи штети врз земјоделските култури, дополнително ќе се утврдува. Во близина на фабриката Фини Индустрија дознаваме дека има откорнато неколку дрва поради што сообраќајот се одвиваше отежнато, се работеше на отстранување на дравјата. Продолжуваме со останатите содржини во вестите. Здружението на приватни лекари на Македонија реагира на протоколите објавени од Министерството за здравство. По направениот увид е утврдено дека некои од правилниците за лекување содржат лекови кои ги нема во државата. Поради ова, од Еснафското здружение барат итна средба со Министерот за здравство. Деталите ги има Зоран Јаневски. Упатствата за лекување подготвени од Министерството за здравство не соодветствуваат со практичната работа. Ова е ставот на Сдруженијето на приватни лекари по објавувањето на протоколите за работа на лекарите. Утврдиле дека правилникот содржи препораки за употреба на лекови кои не постојат во државата. А верувајте ми, медицина базирана на докази или Кохран, ако го прочитате, нигде не пишува ампуларија во прв ред. Значи, имаме одредени лекови кои што, ете, таа вакцина, да речеме, која што е за проливи, не е регистрирана, кај нас ме разбират. Значи, има таму, ако имате некој, ако има воспален зглоб, да речеме, дека матичниот треба да направи интраартикуларна инекција, апликација и такви моменти. За да се надмине ваквиот проблем, приватните лекари сметаат дека е необходна средба меѓу Сдруженијето и Министерството за здравство. Ние сакаме да почитуваме и протоколи, и членови, и закони се, но ни фали значи, на највисоко ниво е на средба во кое што се тоа би го усогласиле и во кое што јас како лидер на тие 2000 матични очекуваат одговор од мене. Сакам искрено на маса да седнеме, да дискутираме, да го амортизираме стравот кој што постои кај сите доктори во моментов, како понатаму да работиме, да не сгрешиме и како понатаму да работиме, да не се замериме со нашите пациенти. Министерството за здравство вчера ги објави протоколите за работа на лекарите. Тие предвидуваат еднаков третман за пациентите без разлика кај кој доктор се лекуваат. Така, за секоја болест, докторите ќе можат да препишуваат лекови само кои се предвидени со правилникот за работа. Народниот правобранител денеска соопшти дека зачестена е појавата на измами на граѓани од лажни посредници за виза за Квебек и Канада. Се позачестена е појавата на измами на граѓани од лица и агенции кои се представуваат како посредници за одреден надомест што се бара да биде уплатен однапред, нудат помош за побрзо и полесно добивање виза за Квебек, Канада, соопшти денеска народниот правобранител пренесе МИА. Апелира граѓаните многу повнимателно да ги земаат предвид сите огласи на интернет и понуди за посредување при вадење визи за Квебек, Канада. За вадење канадска и селеничка виза нема потреба од посредници при поднесување апликации до имигрантските служби на Квебек, Канада. Исто така, граѓаните нема потреба да се изложуваат на дополнителни трошоци за плаќање надомест на посредниците, укажува народниот правобранител. Доколку граѓаните сепак се одлучат да вадат виза преку посредник, појаснува правобранителот, треба да внимаваат и да се осигураат дали лицето или агенцијата кои се представуваат како посредници за имиграција се овластени да делуваат како такви од страна на Министерството за имиграција, различност и инклузија на Квебек. Сите потребни информации за начинот на аплицирање и добивање на иселеничка виза може да се проверат на веб страницата на ова министерство, на која секогаш во горниот лев агол се наоѓа логото и е назначено официјална страна на владата на Квебек. На оваа веб страница има и примероци од бесплатни формулари за аплицирање согласно областите на кандидатите, а сите информации кандидатите можат сами да ги подполнат, соопшти народниот правобранител. Социјалните случаи ќе добијат бесплатен елаборат за дивоградбите.
Изработката на елаборат за легализација на диво изградени објекти за социјалните случаи ќе биде бесплатна. Ова го најави мандатарот на идната влада и актуелен премиер Никола Груевски, кој посочи дека оваа бенефиција била ветена во програмата на ВМРО-ДПМНЕ на една од првите седници на владата, ќе биде прифатена како закон, кој потоа ќе биде доставен до парламентот. Изработката на еден таков елаборат чини најмалку 100 евра. Притоа Груевски истакна дека социјалните случаи нема потреба да стравуваат дека доколку ја легализираат куќата, ќе им биде одземена социјалната помош и таквите информации кои се шират во јавноста ги отфрли како неточни. Тоа сакам најдиректно да го демантирам. Тоа се неточни гласини. Ова е едно од ветувањата на владата кое ќе биде експресно реализирано, потенцира Груевски. Со оваа мерка се очекува да бидат опфатени околу 35.000 корисници на социјална помош. Подпаролот на СВР Веля Санита Стојковска за КТВ потврдува дека на ден 8.6.2014 во полициска станица од обшта надлежност Неготино примена е пријава за полов напад врз малолетник. Стојковска додава дека во врска со пријавата има сумничени лица и во тек е целосно расветлување и документирање на случајот. Уште едно успешно организирана манифестација Браскобер Духовден фест 2014 остави за себе Општина Росоман, викенд од богата културно-уметничка програма за публиката, а вчера се славеше на големо и Духовден. Успешно организирана манифестација Праскобер Духовден фест 2014 остави за себе Општина Росоман. Викендот кој измина, гостите во Росоман, но и домакините, ужива во богата културно-уметничка програма и традиционалниот Дувденски панагюр. Во саботата под отворено небо во амфитеатарот настап забележаа фолклорните друштва и ансамбли Китка од Радовиш, Јане Сандански Неготино, Росоман од Росоман, Стоби од Градско и Вук Караджич од Пландиште, Република Србија. Пред присутните промовирана беше и книгата «Праската во Росоман, финансиски овозможена» од градоначалникот и Советот на Росоман, подпишан авторски од Рајна Филипович во чест на незиниот покоен сопруг Новица Филипович, искусен агроном, докажан во одгледувањето и развојот на праската. За него, како човек влюбеник и во културата и спортот, а со признанија докажан во негата на праската, говореше промоторот на делото Благица Тодорова. Целиот свој работен век го поминува во Душан Чирич, посветувајќи се на проучување на праската како производ и нејзино донесување во Росоман. Со своето знаење и познавање беше назначен за председател на Сдруженијето на овоштари на Македонија. Всушност и неговата книга се состои од три подглавја: развој на праската во светот, развој на праската во Македонија и развој на праската во Росоман. Кој темелито го проучува развојот на ова прекрасно овоштие, кое отпочна пред нашата ера, со појавата на првата, така да речеме, дива праска во Кина, по развојот на праската во Македонија и на крајот донесување и развојот на праската во Росоман. Значи, колевката на праската е во Кина, но после долги години со предходни проучување на почвата и поднебјето на праската е донесена во Росоман. И брзо ги надминува сите стандарди по производството и квалитет. Авторот на оваа книга, покојниот Новица Филипович, целиот свој живот го посвети на праската и нејзиниот развој. Тој ја донесува првата сорта праски, така наречен Маликрес. Потоа целиот живот го посветува на узнаоѓање на нови сорти праски, во последната издишка работеше на изнаоѓање на нови сорти. Оваа книга беше сонот на мојот сопруг. Јас се погрижив да го исполнам, рече пред публиката Рајна Филипович, сопруга на Новица. Јас се борев и сакав, желбата негова беше многу голема да напише книга, и али за жал не успеа да промовира. Јас продолжи по неговиот пат
и до тука дојдов. И благодарам на сите што дојдовте. Првите примероци од делото Праската во Росома на авторот ги подари на градоначалникот и гостите, а целата културна манифестација заврши со дефиле низ центарот на Росоман. Духовден во Росоман и официјално заврши доцна синоќа со традиционалниот панаѓур годинава распространет на околу 400 тезги и голем број посетители. Денеска на градскиот плоштад во Кавадаци на најдобрите ученици кои учествуваа на државниот надпревар од областта на екологијата им беа доделени наградите, таблети за секој регион и сетови топки. Завршниот дел од првиот државен надпревар за најдобри творби од областта на екологијата во која учениците од основните училишта од цела Македонија имаа можност да пишуваат песни, прозни состави, ликовни цртежи, скулптури од рециклиран материјал, зидни весници и паноа се одржа денеска напладне на градскиот плоштад. Имавме можност да видиме многу интересни ликовни остварувања на тема екологија, зидни весници со прекрасни пораки, новоизмислени заповеди како да се однесуваме, како на пример, мисли денес за подобро утре, тоа што го имаш, труди се да трае подолго. Ништо не е вечно освен пластиката. Помалку хартија, повеќе шума и кислород. Една светилка помалку, енергија повеќе. Прво смети пред твојот прак. Колку на природата ќе ја дадеш денес, толку очекувај да ти врати утре. Најмногу имаш и песни на еколошки теми, а ние во оваа пригода подсетуваме на стиховите на Наталија Темова од Сирково, која вели: «Луѓе во голем процент изумират, тоа е од загадената храна што ја консумират». На завршниот дел од надпреварот присутите ги поздрави Горица Пеливанова Вилхем. Како председател на Советот на Општина Кавадарци, ја имам таа чест денес да ве поздравам од моја име, од име на Комисијата за екологија, до мене е председателката на Комисијата за екологија, како и од сите други советници и Советот на Општина и градоначалникот. Советот на Општина Кавадарци сака да покажа дека ние како добри домачини понатаму ќе го поддржуваме секоја активност на еколошкото друштво од Кавадарци. Меѓутоа еве денес да им посакаме добре дојде на гостите, околу што разбрав од 4 региона, а да ги наградиме најдобрите детски творби со тема на екологија. Сакам да ги поздравам сите наши гости од основните училишта од цела Македонија и од средни. Воедно сакам да ги поздравам нашите пријатели од коалицијата Зелена Македонија, која што представува еколошка коалиција, која што представува голема надеж за подигање на јавната свест во цела Македонија. Пред се сакам да нагласам дека се работи за подигање на јавната еколошка свест. Ова е државен надпревар за најдобра еколошка творба и тука се собрани најдобрите творби од цела Македонија. Сакам да ги воедно да ги представам и нашите гости од платформата Зелена Македонија. Ние сме членка на коалицијата платформата Зелена Македонија. Воедно и како граѓанска организација сме дел од проектот ЕНАВАНЕТ, кој што дел од денешниот настан е поддржан, го поддржувам, меѓутоа мора да кажеме и дел од наградените што ќе бидете наградени, имам обезбедено скромни награди од Пакомак и Нула Отпад. Така да творбите се пред нас, треба да ги разгледаме и да одлучиме кои од тие творби ќе бидат наградени. Повеќе за овој дел и платформата ќе каже господин Ненад Коцик од Вила Зора Белес. Поздрав до колегите екологисти, до децата кои што најверојатно активно учествуваа во креирањето на творбите денешни. И покри тоа што ова е нели една државна надпревар, можностите за донесување на број на посетители неограничен, меѓутоа учесниците секако повеќе. Кавадарци е една од таргетираните еколошки жешки точки во Македонија, кои што Зелената платформа ги таргетираше, и токму затоа денес да покажеме дека екологистите од цела Македонија се со вас. Дојдовме дека да ги презентираме нашите творбите на нашите деца за тоа како се мислува Зелена Македонија, да видите вие, да видат кавадарчани кои што случајно намерно ќе поминат да ги послат, и да упатиме апел дека нема да дозволиме да се повтори она
загадување кое што беше во Велес, во Кавадарци, дека зелените од Македонија се со вас и дека во секој чекор ќе ме поддржуваат во заштитата на животната средина и во заштитата на здравјето пред се на децата, меѓутоа и што и на останалите луѓе. Еколошките проблеми се создаваат, меѓутоа еколошките проблеми мора да се решаваат. Во моментот кога ќе бидат решени, ние може би нема повеќе да учествуваме на наградни игри, меѓутоа се до тогаш ќе бидеме цврсто да застанат од вас. Јас кога представник од еколошката групација Green Power, доаѓам од Велес, градот кој што се изнапати од лошиот однос на човекот кон животната средина. Да бидам искрен, не очекувам дека ќе треба кажам нешто така што му одговорен и подготвен, спонтан, како што били и најголем дел од моите настапи. Среќен сум што сум тука дел од Кавадарци, дел од вас. Едно да ви кажам дека денес овде има многу повеќе од колку што не имаше нас на почетокот на зелената битка за Велес. Тоа значи дека ако потрудо денот се познава, веројатно Кавадарци ќе стане достоинствено и зелено место за живење покрај сите црни, црвени и жешки точки во Република Македонија. Фала многу. Заедно ќе се бориме сите заради тоа што една универзална категорија имаме додека обстојуваме нови свет, тоа е да овозможиме подобро и похумано општество за оние кои што доаѓаат после нас. Најдобрите поединци од четирите региони добија како награда таблети и тоа Борче Рамов од Тиквешкиот регион од основното училиште Тошо Велко Пепето во Глишич, Катерина Јосифова од Велес, Христијан Христов од Скопје и Душко Димитриев од Тетово. Комплети топки добија училиштата Пере Тошо од Росман, Блаже Коневски од Велес и Страшо Пинџур од Кавадарци. Според информацијата која добивме од председателот на еколошкото друштво Екоживот, од Кавадарци Роберто Паризов над преворот е подржан од Кошувчанка и локалната самоуправа Кавадарци. Годишен концерт во среда ќе одржи балетското студио Венус. Домакин е Домот на културата, а концертот на Венус е со почеток од 20 часот. Во среда на 11 јуни, редовниот годишен концерт ќе го одржи едно од најуспешните балетски студија во Македонија, Венус од Кавадарци. Традиционално со резултатите од едногодишната напорна работа, со специјално подготвени кореографии за оваа прилика, ќе се представат сите возрастни групи на студиото. Под раководство на балетскиот педагог Билјана Грозданова Ивановска и во годината која измина членовите на студиото учествуваа на сите масовни манифестации во Општина Кавадарци, на фестивали и карневали во Македонија и странство, за да работата ја круни сад со две први и две втори места на ИТФ фестивалот во Скопје. Нема сомнение дека и годинава годишниот концерт на балетското студио Венус ќе биде своевиден балетски спектакл со бројни оригинални кореографии и неизбежни изненадувања за публиката. Концертот на Венус во среда ќе започне во 20 часот, а ќе се одржи во салата на Домот на културата Иван Мазов Климе Кавадарци. Следува прогноза за времето утре. Утре ќе биде сончево и топло со слаб до умерен ветер од североисточен правец, максималната температура до 33 степен. Гледавте вести, имајте пријатна вечер.